Нарекувајќи го нова генерација, големиот Bentley Flying Spur задржа доста од изгледот на досегашниот модел. Малку е помодерен, но во основа тешко се разликува. Впрочем, немаше вистинска причина дизајнерите да го менуваат многу, бидејќи и вака изгледа перфектно за една лимузина долга 5,3 метри. Визуелните корекции се ограничени на маската, браникот, задниот дифузор и по некои стилски детали. Слично е и во внатрешноста, чија опременост е подигната на ново полуксузно ниво. Например, сите 4 седишта се опремени со сензори за температура врз основа на кои се подесуваат грејењето и вентилацијата. Затоа пак агрегатот е друг. Гломазниот W12 е заменет со 4-литарскиот битурбо V8 мотор, а со 8-степен менувач со двојна спојка е интегриран електромотор. Заедно тие испарачуваат 782 конски сили и округло 1000 ньютон метри, што е далеку повеќе од предходникот. Батериите заради кои багажникот е намален, а тежината на возилото зголемена на дури 2645 килограми, овозможуваат поминување 76 електрични километри со брзина до 140 километри на час. Bentley Flying Spur во хибриден режим ќе забрза до 100 за 3,5 секунди, но максималната брзина му е ограничена на 285 километри на час, иако предходникот можеше да достигне 333. Секако, управувањето и погонот на сите 4 тркала со електронски контролирано блокирање на задниот диференцијал се задржани. Воздушното ослонување со адаптивни амортизери и активни стабилизатори е изменето, со што комфорот во возењето, посебно при високи брзини, е подобрен. Испораките на хибридниот Flying Spur ќе започнат пред крајот на годинава по цена од 220.000 фунти. Се очекува ажурирање и на основниот модел со V6 мотор.